Обштините и нивната одговорност за потикнување на подинамичен економски развој ги стави во предизвик за развивање поголеми административни капацитети, кои ќе овозможат различни извори на финансирање да влегуваат во обштината. Источниот регион и тенденциите кои водеа кон депопулација поради одлуката на граѓаните за мигрирање надвор од Македонија, водеа кон итно преземање на овие политики во синергија на локалната со централната власт и создавање на подобри услови за живење. Зашто градоначалниците од источниот плански регион се истакнуваат предостанатите поради сериозноста и пристапот кон действување во оваа насока, потенцира државниот секретар во Министерството за локална самоуправа Билјана Цветановска Гугоска. Обштините од источниот плански регион покажаа дека говорејќи, поврзувајќи го ова и со ИПА фондовите предходно, дека умеат да соработуваат меѓу себе и дека умеат да добијат средства благодарение на проактивноста на администрацијата во самите општини. Тука во овој контекст многу е битно да се истакне дека Советот за развој на Источниот Плански регион, кој што го сочинуваат сите градоначалници од овој регион, е еден од најфункционалните совети во Република Македонија. Значи, одлуките, диалогот, соработката која што овие градоначалници ја имаат, се навистина вреден пример кој што треба да го следат и останатите општини од државата. Политиките за развој за локално и национално ниво мора да се комплементарни и кохерентни, па во однос на тоа соработката помеѓу централната и локалната власт треба да е на ниво да го трасира патот кон постојано креирање на подобри услови за локален и регионален економски развој, нешто со што нивоата на власт во Македонија може да се пофалат. Државата во изминатиот период, освен измените во правната, во институционалната рамка, кој што се такако битни за формирање на подобри услови за развој, овозможи и големи износи на средства за инвестициски проекти во општините. Линиските министерства, освен Министерството за локална самоуправа, имаат низа на програми каде што на конкурентна или на неконкурентна основа општините може да аплицираат и да добијат средства за изградба на патна инфраструктура, водоводни, канализациони мрежи, за туристички објекти и слично. Конкретно во случајот со Министерството за локална самоуправа, институцијата од која што јас доаѓам, ја спроведува програмата за рамномерен регионален развој, каде што врз основа на развојна класификација и степен на развиеност се доделуваат средства за поттикнување на развојот, при тоа повторно ќе потенцирам, градоначалниците сами одлучуваат каде овие средства ќе ги насочат, што е можно битно да се потенцира, бидејќи говори за јакнењето на улогата на локалната самоуправа во планирањето и спроведувањето на развојот. Во источниот плански регион годинава, 2017 година, ќе се спроведат неколку проекти со средства од оваа програма. Советот за регионален развој веќе ја донесе одлуката, зборувам на национално ниво, и одлуката би требало и владата да ја донесе во наредниве денови, ако веќе не е донесена во изминативе 2-3 дена. На овој начин, во 2017 година, преку националните фондови, преку Министерството за локална самоуправа, ќе се подржи реализација на неколку проекти. При тоа, дел од средствата, околу 70%, се наменети за реализација на поголеми регионални проекти, а останатите средства, 20-10%, се наменети за поттикнување на развојот во селата и во подрачјата со специфични развојни потреби. Изградба на етнопарк во општина Зрновци, регулација на Виничка река, спомен обележија на местото на загинување на Никола Карев, како регионални проекти за 2017 година, а во подрачјата со специфични развојни потреби предвидено е реконструкција на дом во Пехчево во село Панчарево, осветлување на Лесновски монашки манастир и уредување на излетничко место во Лесново, локален пат во Кочани. За проектите за развој на селата државниот секретар во Министерството за локална самоуправа вели дека ќе биде финансирана техничката документација, која понатаму е потребна за добивање на средства од ИПА фондовите или од останатите национални буџети.